Предупредувањата на адвокатот Јовица Страшевски, судиката поротник Лилјана Ивановска Кочковска да не се појавува на рочиштето за ТНТ, бидејќи така ќе стори кривично дело за лажно застапување, кривичен суд го нарече закана. Кривичен суд упати апел надлежните органи да ги испитаат заканите од адвокатите на ТНТ. Основниот кривичен суд Скопје апелира до надлежните институции, адвокатската комора, МВРН и обвинителството, да преземат соодветни мерки и да ги истражат елементите на закани и притисоци упатени кон судот и судијата поротник, со цел да ја заштитат независноста и непристрасноста во судското постапување. Адвокатот на обвинетиот Тони Трајковски, Јовица Страшевски, вели дека писмата упатени до судот и судијката поротник не се закана, туку толкување согласно законите во земјава. Врз база на што утврдивте дека овој предмет има исклучителен јавен интерес, па судскиот совет спротивно на закон побаравте продолжување на мандатот на двете судики поротнички. Зошто предметот ТНТ има поголема важност и приоритет од предметите како Монструм, Талиреден, Тендери, Топлик и други предмети, каде членови на судичкиот совет се судиите Огнен Ставрев и Осман Шабани. Адвокатите се главни блокатори на предметот. На тој начин ги перципира кривичен суд и барањето на адвокатот Мерџан Даути за превод на записниците на албански јазик, како и за симултан превод. Нука ди се кумунт та кеми кеч продоримин е лигит пар продорим та дјуос и цили ешт и силур на кат штет, на кат вент, дај емри не ка лич. Несе емри не ка лич, дуат да респектуат пар институционе. Ат лич нука кеми пар та збату на штпит. Председателот на кривичен суд Иван Джолев го информираше и Министерството за правда за злоупотребите на адвокатите и заканите кон судиката поротник. Министерството преку соопштение очекува од сите инволвирани страни да работат согласно законите со единствена цел – враќање на довербата кај граѓаните во судството.